Во името на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз, упатуваме огромна благодарност до гласачите што го искористија своето граѓанско право на предвремените парламентарни избори. Им благодариме што во политиките на владата на СДСМ, но и во програмата за работа во претстојниот период препознаа подобро утре со заложби за поквалитетен живот. Задоволни сме од победата на СДСМ во Кочани. На нашите политички противници од ДПМНЕ им го честитаме постигнатиот резултат. За разлика од нив имаме доволно доблест за тоа. Жали ми е што во овој изборен циклус докажаа дека не се откажуваат од манипулациите, како што се поткуп за гласање, уцени и агитирање од страна на највисоките партиски структури во време на предизборен молк. Од причини што го кршеше демократскиот капацитет на граѓаните, што го порази партиското членство, не само со изборниот резултат, туку и со одредени претходни активности, го повикуваме неофицијалниот нов пратеник од редовите на ДПМНЕ Миле Левков да си поднесе неотповиклива оставка. Сметаме дека Левков нема легитимно право да ги претставува граѓаните на Кочани. Почитуван Миле Левков, вашето место е во маларија и кукузел, а не во собранието. Многу е лицемерно да ве плаќаат граѓани што ги плукавте преку лажните портали и Facebook профили. Зарем вие, кои на граѓаните им ги кроевте личните и семејни судбини, за кои ширевте лажни информации и ги наградувавте со разни епитети, сега ќе ги застапувате нивните интереси и ќе носите корисни закони за нив? Таков лицемерен пратеник не им е потребен. Ве повикуваме да си дадете неотповиклива оставка и од местото на координатор на Општинскиот комитет. По завршувањето на изборите, честитките кои што пристигнаа до нас од членови на вашата партија беа проткаени со коментари дека тоа е неодменлив чекор. На нас, како СДСМ, ни треба партија што ќе биде конструктивна опозиција, партија што ќе работи со аргументи, а не со лаги и флоскули. Заминете од политиката заради доброто на Кочани, заради себе. Се сомневаме дека ќе ги прифатите нашите предлози, но како и да е, вие секако сте во политичко изумирање, се вели во соопштението од Општинската организација на СДСМ Кочани.